Кај Арапи, пред да дојде пригласени, и која дојде пригласени, имаше обичај која некој кој му се роди женско дете, да го закопа живо, у песок или у бунар. Тоа беше обичај. И во Куран пишува, Уајда бушира хадуху бил унса, и кога на некој од нив ќе му се рече, ти се родило женско, валле овачко му свртта. Неговото лице потемнуваше, вахува кадим, и стануваше намутен и изолиран. И е тавар минел каум, и бегаше од муше, да него сретна по пак, и да му рече фаирија. И тук имам една много жалостна, много тажна, болна приказна или случка, или нестина, за која пејгаме со седем лично заплакал и рече, валлахи, ако некому извршам казна за порано што бидо пречерија, ќе беше ти. Кој? Абдуллах ибн Мугафел, слушай го. Абдуллах ибн Мугафел, човек кој живел во пред Ислам, потоа примил Ислам. Пред да примил Ислам, моли Божи пејгамбере, да ти раскажам една случка. Кајде, кажи, пејгамбер присутен околу него асхаби. И Абдуллах ибн Мугафел раскажува пример, негов личен настан случка. Вели Божи пејгамбере, вика, одлучив да платувам. Кога тргнав да патувам, жена ми беше бремена. Бремена. Отидов 4 години на гурбет. Печал. Кога се врати после 4 години, мојата жена веќе се породила и кога гледам во двор момиче, девојче, 4 годишно или 3 годишно. Лично, прекрасно. Игра! Тоа не ме познаваше. Секоја влегов дома и мајка му рече, ово е твоје татко, ово е твоје бабо кој отсутствува на твоето раѓање и е неколку години. И рече, јас, која видов женско, ја рече, веднаш помислив како ќе биде со мене ало, се чизна за мострат Медина и одма луѓето ќе ми речат, ајде Ирија, чедо. А тоа е најголем срам, тоа е најголем понишение во тогашно време. И јас вика, поминаа неколку тена и викам на жена ми, жено, искапи го момичево, девојчево, облечи му ги најубавите алишта и ќе го носам кај мојата роднина. Да го запознам, да ја запознам мојата ќерка. А жената вика, веднаш го сети. Еќе, Абдуллах, ова е аманет од Аллах, ова е дар од Аллах, немај да го изневериш. Што сега да му рече? Немај да му наштетиш. Кај јас го сема вика, јас сема мојата ќерка, 4 годишна, облечена до терена и одам кон пустина. Таа околу мене кружи, трча, баба, баба, игра. Татко ја видела после 3 години. Јас вика цело време во ум, како да се куртувам? Како да се ослободам? Зошто? Вишечко и женско, тоа е срам, тоа е понижение. И вика се додека дојдов во еден бунар, напуштен во среде пустина, бунар. И земам враце и да ја фрлам чакам. И таа вели, баба, имаш прашини, прашина на твоите алишна, на твоите, да речам, джерабија, и ме чисти. И вика срцето ми омекна. Се вратим назад. Само што трнам назад, реков, а, што ќе биде со мене? Ако ме среде некој сега од некој, рече, ке розиш ова женско чедо? Зарем уште го чуваш живо, уште не се куртули од него. Се вратим пак назад. Пак до бунар. И рече, еднаш, два пати, три пати. И третиот пат ја земав, ќерка, 4 годишна, невина душа, безгрешна душа, нежна душа, ја земам и ја фрлам, ја туркам од мене во бунар, а таа се фаќа за мене и вика, баба имаш прашина. И ја пушти во бунар и слушам, баба, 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 се додека изгасна незиниот глас.
И вика, погледни на него, пегамбера са селем. И пегамбер, целиот, беше со солзи. Пегамбер селем, целите негови плячки, и место тога што стоеше, беше намокрено со солзи. От плач. Кој пегамбер али селем? Заплаче на овој случај, на оваа случка. И рече, валлахи, рече, ако некого казнем, заради она што го направил во джахилије, ако некого казнам за нешто што направил во джахилије, ти ќе бидеш прв. Без милосно срце да убиеш една невина душа. Воидел ме удато суиле би еји зембе кутиле, вели Аллах. И кога невина душа ќе биде прашана поради кој греб е убиена. А денес ка улемата вели, тоа се однесува за абортус. За овој човек кој ќе абортира, мислам кој ќе натера неговата жена да абортира. И таа душа, ако било посебно голема над 4 месеци, таа ќе дојде на судни ден и ќе му реже на тоа родител, би еј и тем не кутиле. Прашај го зошто му бил, зошто не оправа, зошто не родил мојата мајка да ме абортира и слично. И затоа исламот ја почести жената.